Наместо традиционално со богата програма, настани и учесници, УКИМ денеска поинаку го одбележа 24 мај, денот на светите Кирил и Методи, патронниот ден и 71 годишнина од основањето. Без мобилен, без наградување на најдобрите студенти, без промовирање почесни звања и титули, без свечена академија, концерти или други уметнички перформанси. Ректорот на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, професор доктор Никола Јанкуловски, и претставникот на Универзитетското собрание, Георги Божиновски, положија цвеќе пред споменикот на патроните на УКИМ, светите браќа Кирил и Методи, кој се наоѓа на платото на Универзитетскиот кампус за општествени науки. Цвеќе положи и делегацијата на владата, предводена од техничкиот премиер Оливер Спасовски, во чиј состав беа и министерот за образование и наука Арбер Адеми, како и министерот без ресор Зорица Апостоловска, задолжена за странски инвестиции, како и делегација на кабинетот на претседателот на државата, предводена од генералниот секретар Миле Бошњаковски. Чинот на положување цвеќе, на кој се приклучија и деканите и директорите на единиците на УКИМ, се одвиваше во текот на целиот ден, поради протоколите и мерките за заштита од вирусот ковид-19.